Veliki broj mojih prijatelja živi i dan danas i voleo bih da to ne bude tabu tema. Divno je kad se vidi ono da je žena sa stomakom, evo tu je gospođa kameraman, aplauz, beba je na putu. Neka je sa srećom. Да, да, сега му зимаме мало камерче до неа, ќе се седи. I ne, molim vas, umirite, evo, aplauz, jao šta je lepa slika. E, to je lepa slika. Како стоиш на таа тема? Женет си, не те прашав. Мислам, не сум Опра, али... Ne, imamo klince svi, hvala Bogu, ali generalno veliki broj ono ekipe moje iz osnovne škole i srednje škole, evo sad baš sutra imamo ono veliku maturu, 27 godina. 100 godina? Ma 100 godina, da. Браво. U markama. Ovaj, i nekako, znaš, neko ima decu, neko nema decu, pa kad kreneš da pričaš o tome, onda skapiraš i u jednom momentu se ljudi otvore. Znaš, skapiraju da im je onako lakše kad o tome govore, kad ih negde neko razume. I zaista bih voleo da se o tome priča glasno i da ne postoji tabu tema i da svi što pre dobiju što više dece. Значи имаш клинца, клинку, шта е? Ja imam sina, 11 godina. Нека ти е жив и здрав. Hvala ti puno, ali biće, daće Bog još dece i nekako, znaš, u starosti, kad vidiš šta si ostavio iza sebe, čime god da se baviš, i kad pogledaš gomilu te dece iza sebe, pa dođe neki unučić. Само тоа имало смисла. Čoveče, unučići, imaš 100 kila, ovde mačka sijamska, ovde bombonjera, oni skaču, pa ti da ja... Супер. Jel imaš šta lepo? Имам сина од 19 година. Ti? Да, да, да. Stvarno? Žela? Никако жела. А? Сина и... Bravo. Да, да, затоа ти кажам. Jel čupavac ko ti? Александар, покажи ти го после. Молим, молим. Да, али има косо. Баш Ето, toliko od mene. А, још ми фали само 100 кила имам, још ми фали унучат. И бомбонjera и mačka. Нека се не пожурува као чале, нека тоа биде. I nek se požuruje. Да, да. Znaš, to je najveća glupost sad kao ti merkaš da li ćeš u 29., 30. Ja bih stvarno voleo da ona, ljudi kad se zagrle i kad im se dogodi dete, kad se 22 сам dogodi имал dete. кад сам, да, Znaš, a onda zemlja Да. nek vodi računa i nek kaže: jesi mlad, jesi, jesi vodio ljubav sa njom, jesi, ili ona trudna, jesi, super, evo, gajba, na otplatu, Bujrum. Uđite unutra, evo, tebi posao. Znaš, i to je negde suština, samo tako Само тоа е možemo da смисол животот. Da, bravo. Кад се окренеш назад, ја мислам Браво. дека само тоа. Ето. Добро, они се млади, пред нив дури стои Александра е мажена 2 години веќе. Две, три, Три две, години? Две, а, две. Да. Да. И кај дае би требало да Кај дае би се направиш стварно пауза треба, да. од овој естраден живот. Па не знам дали ќе направам. На некој Сигурно ќе година мора да дена направам. најмалку, така? Не. Валјда нема да биде година дена, али Ќе мора да направиш се. Малку, да. Се Интересно ќе надевам. биде онака бремена на наступи до кај што може, така? До кај што може, да, зашто да не? А, ако муж Ја ти не каже би има да сакала заработуваме комплетно до девети месец. Да се Да, да. Да види како е. Ќе ме избркаат од дома. Еве, може и да пукне во дењак некој концерт на пола. Она што го разбрав од Браво, Џуле е да. дека сексот е сѐ уште табу тема на овие простори, Да, тоа гачи и сакав ја да такви кажам работи сега. сѐ уште. Ја, на пример, во оваа емисија Nemoj ti sad da banalizuješ, nije seks, ne seks. Генерално секс, не Pa банализирам, dobro, ne, генерално ne, секс. izvini, ali ne samo seks, nego je, ono, ja sam Сите rekao, делови за подпрашање samo околу bih сексот. voleo da ljudi koji imaju problem u jednom trenutku, koji sigurno nije problem, da ne mogu da imaju decu u jednom trenutku, da ne odustaju, da ne posustaju i da daju maksimum od sebe i da se posvete tome zajedno, da zakmeče. Eto. Да, или макар да се посвои, значи, бидејќи тоа е To je ono, naravno, i to je ono, Хуманиот дел, humano, па humano веќе veliko ништо delo, не може. Ono, pružiti dom detetu, ono, koje je bez roditelja i eto, usvojiti dete, to je super. Апсолутно. Знаеш зашто реков секс? Затоа што генерално сѐ уште не може да се каже, докторе, абе, ова, како да, Ma nije seks, čovječe, pa gledaj ti. Nešto me peče. Gledaj kako, da. Нешто ме, што може да те пече кога искачаш кај телевизија? Ајде да видам кај е тоа печењето, бе. Што е за тебе табу тема, Александра, овдека кај нас? Па, би рекла дека исто сексот. Значи, она, никогаш не се збори, можеби, за, ете, сега ми текна, за контрацепција, не се збори за користење на кондом, значи, она е. Мислиш дека во Као Македонија ќе Да. Скришно е да идеш да купиш, не знам, ете, сега ми текна, да купиш кондом, значи, се срамиш да го направиш тоа. До ден денес, мислам дека е така. А мислам, ако отидеш во некоја друга европска земја, дека тоа е баш она. U Americi su se pojavili kondomi sa likom američkog predsjednika i Bela kuća u pozadini i piše: "Hope is not a form of protection." Znaš, negde nada nije, ono, oblik zaštite. Tako da sve to što se dešava, А по дифолту, знам и гомили политичари. Шта, шта е? Замисли одма кондом со лик на нашиот претседател. Не би се продавали. Еден со шешер. Ќе ве молам, дајте ми еден. Дајте ми Иванов со јагода. Нешто бар да живна, да. Да е претседател, малце не е окей, дечко. Не, ја воле би да видите, да. Кондом, а како, баш на главата е фацата? Не, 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 а не, ајде. А, мислиш на пакувањето, бе. Ја мислев по цела дужина, како го одвиткуеш, така Обама. Е, доле има кравата. Не е така. Тука, замисли го, бе. Хорхе, на кондом. Како те фаќа за кура, па главата му ја се. Веро, ова е немогуќе. Кој е, веро? Кондоми да простиш куртони? Куртони? Со слик на Обама. Бре, куде га има тој, веро? А? У Америку, веро. Веро. Куде нас не смее да се продаваат ликови со... Тој за тебе, ти си по црнци, веро. Е, сам, сам. Што не смее? Слушаш, имало со нашега претседника со јагоду, да, со укус на патлиџан, на краставицу. Не, тој со светски укуси, веро. Не, веро, тој со светски укуси, куде нас има со укус на гравче, тапче, укус на сарму. Веро, ајде, бала, пробај гравче. Сакаш и сарму, мори, со кисело млеко. Имате ли кондом со урду? Имамо кондом со урду, снајдите се сами. Не се справи. Што све нема да измисли, веро? Колку може да кошта еден кондом? Кондом? А. Максимум, максимум 50 евра, не? О, мори, веро, какви кондоми, порано чарапу да бутај па испери го, па за 3 дена ќе му па. О, те да го стојана сум му плела кондом. И вредна беше од тука. Добре, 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 да. А, важи, важи. А, важи, рокери. Бени, за тебе што е табу тема на овие простори, што тебе те вади од кожа, што мислиш дека е предрасуда која само те кочи во прогрес и во било што, мислам, а тргни чекор напред, четири назад. Мене нешто друго ме вади од кожа. Сите овие глупости и национализми задниве 20 години што ги натераа луѓе да се заколат меѓу себе, да има толку избеглици, да има толку разурени домови, градови и така дале. И тоа е една проклетиња која не прогања сите нас колективно од 89-та, 90-та па навака. Што е она што не сме го послушале Ленон, Let's Give Peace a Chance? Не е за Let's Give Peace a Chance, знаеш, не можам да разберам, го немам тој центар у мозок дека треба на тебе да гледам као на Арапин, да кажем. Знам, ти не си Арапин, ти си... А и кој вика дека не сум, не? Ми го гаѓаш коренот. Тоа е нешто што мене ме вади од кожа, ме ужасава. Мислам, будалаштина у 21. век да разговараш кој е кој, шта е шта. На неговите свирки стално има добра атмосфера. Клубските свирки му се надалеку познати. Да видиме каква атмосфера носи на своите свирки. Може еден аплауз за Бени. Prvi put viđeno u vašem su gradu pakleni vozači čeličnih živaca. Pripremite karte, zauzmite mjesta tu na galeriji pravog sina smrti. Ovo je vrijeme paklenih vozača. Ovo je vrijeme paklenih vozača. Dva brata rođena na zidu smrti. Da ne vjeruješ rođenim očima, kuda oni jure, da li slava vuče ili možda novac, titula neka. Ovo je vrijeme paklenih vozača. Ovo je vrijeme paklenih vozača. што ретко се случува кај нас, премиерна изведба на спот, значи до сега сме имале неколку такви, меѓутоа ова е нешто ексклузивно. Спотот Тик Так на Ван Гог ќе го видите за прв пат било каде пуштен во емисијата Опуштено, што мене ми претставува особена чест и задоволство, и ќе бидете првите гледачи на тој спот, затоа уживајте во следните неколку минути. Ве оставам со спотот на Ван Гог за песната Тик Так.